Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, денешнава работна посета на СВР Струмица остварив средба со раководството на СВР Струмица, на СВР Штип, како и на регионалниот центар Исток, и ја продолжуваме серија на посети по сектори за внатрешните работи и регионалните центри низ државата, со цел да се согледаат состојбите со сработеното, по однос на сите наши оперативни активности, и да ги видиме постигнатите резултати за 2022 година. На тој начин, интенцијата ни е да направиме еден сублимат на она што е постигнато и да видиме кои би биле целите за наредната 2023 година, бидејќи тоа треба да се предвиди во стратешките планови. Од страна на раководството на двата сектори за внатрешни работи и на регионалниот центар бев запознат со безбедносната состојба на подрачјата на СВР Струмица, СВР Штип и регионалниот центар Исток, со генералните состојби на криминалитетот, но и активности кои се преземаат во насока намалување на стапката на криминалитетот во приоритетните области, одржување на поволен јавен ред и мир, безбедност во патниот сообраќај и превенција, со единствената цел да се постигне поголема безбедност на граѓаните. Согласно презентираните показатели, безбедносната состојба на подрачјата од надлежност на СВР Штип, СВР Струмица и регионалниот центар Исток е поволна и е на задоволително ниво, што е особено важно за граѓаните од источниот дел на Република Северна Македонија, но и генерално во рамки на оценката за безбедносната состојба во државата. На територијата на СВР Струмица во периодот од јануари до ноември 2022 година, споредбено со истиот период од 2021 година, бројот на кривични дела од областа на недозволената трговија со дрога бележи тренд на намалување за 27%, но годинава бележиме значително поголема заплена на наркотични дроги. Значи, помалку случај, меѓутоа поголема заплена, особено марихуана, во која што е запленена во количина од 2355 килограми. Како резултат на преземените активности, СВР Струмица во текот на 2022 година оствари ефикасност во областа на вкупниот криминал од 45% и реализација од 77%. Што значи зголемување на ефикасноста во расчистувањето на кривичните дела во однос на 2021 година. На територија на СВР Штип за 11 месеци од оваа година, компаративно со истиот период од 2021 година, забележено е намалување на вкупниот криминалитет за 10%, а зголемување на ефикасноста во откривачката дејност за 37% во однос на истиот период од минатата година. Во делот на тешките кражби, кои се меѓу приоритетите на СВР Штип во последните 3 месеци од 2022 година, септември, октомври и ноември, се бележи евидентно намалување на пријавени тешки кражби за 31,5% во споредба со истиот период од лани. Во областа на сообраќајот за 11 месеци за 2022 година, на територија на СВР Штип за 11% се намалени сообраќајните незгоди со тешки последици. Во областа на јавниот ред и мир за истиот период, споредбено со 11 месеци од претходната година, на подрачјето на СВР Штип евидентирано е намалување на пријавените прекршоци за 22%. Што се однесува до регионалниот центар Исток во период јануари-ноември 2022 година. Споредбено со истиот период од минатата година, регистрирано е зголемување во откривачката дејност на илегалната миграција за 32,54%, а зголемени бројот на илегални мигранти за 38,56%. Проценти кои што се обиделе да ја преминат границата на Република Северна Македонија. Во однос на влез и излез на гранични премини, во надлежност на регионалниот центар Исток, се бележи зголемување за 66,61% во споредба со минатата година, а за 500% зголемена е откривачката функција на шверцот со акцизни стоки. Според извештајот на Фронтекс, оваа државна граница е најбезбедната граница на Западен Балкан. Уверен сум дека колегите од СВР Штип, од СВР Струмица и од регионалниот центар Исток и во наредниот период ќе продолжат со ваква зголемена динамика,
при реализација на превентивните активности, но и на репресивните мерки, бидејќи тие одат една со друга, и со добри резултати во поглед на ефикасноста да испратиме ова година, што ќе биде дополнителен мотив за уште подобри резултати во годината што следи. Исто така, сакам да упатам еден апел до сите граѓани од продавачите на секторите за внатрешни работи Штип, Струмица и од регионалниот центар Исток, заеднички да допринесеме да се одржи и да се подобри безбедносната состојба во овој период. Ни следуваат сега период на празници, период на многу собири, на многу забави и така натаму, и да водиме наистина сметка во однос на управувањето со моторни возила, подејство на алкохол, брзината при возењето, да се внимава и превентивно секој од нас да придонесе во заштита на имотот на граѓаните, и да се заблагодарам посебно на медиумите и медиумските работници кои што во целиот овој период ги поддржуваат сите наши активности, пред се превентивните, со што допринесува да се зголеми и јавната свест кај граѓаните. Ви благодарам.